К15! Блажо! Е, Блажо! Блажо, разбираш? Добар ден, Рис. Шо се облечел вака, бе? Добар ден, Блажо, разбираш? Блажо. Џо манекен. Блажо, ти знаеш колку време сме комшии, колку си живееме и де јуре и де факто. Јас реших да дојдам да ти кажам оти сакам да потражам раката на твоја Мери. Мери да ја зимаш? За жена, да. А, затоа јас ве гледав со Мери така, тет-а-тет, кога гледате и визави, кога ќе се погледнете. А, ама на мен Мери не ми е за давање. Како, Блажо, не ти е за давање? Таков зет како мене не можеш да најдеш, бе. Јас млад, она млада, ти знаеш кого ќе се слагаме, Блажо, разбираш. Не долази у обзир, молим те се сега. Разбери ме, оти, ошче, бе. Ти немој да бидеш ула сега. Слушај, јас што ти викам. Мери, ти знаеш, јас од маленка си ја гледам, воспитавам си ја све. Мери не ми е за давање. Ако сакаш сестра и зимај, носи ја одма тука да се. Каква сестра? Блажо, ти си ненормален, си стари моми ќе зимам. Сакам млада, бе. Сакам, Мери ја сакам, затоа што е невина. Одека ти знаеш оти е невина? Она ми кажа, по имејл. Немој да бидеш улав, видиш тука и чаршијата ќе почне да зборува, бе. Немој вакви работи сега. Чаршијата го, ти знаеш колку сум јас заљубен у неа, бе. Шо има врска чаршијата? Чаршијата си говори, бе, и за мене говорат, и за Мери говорат, татко и бил вол. Глупости ова, разбираш. Јас ти кажах, Мери не може да ти ја давам. И не ќе више се вака ад хок тука све тука да говориме. Мери не ми е за давање, ако сакаш сестра и зима ја. Па ти знаеш ли јас дека од маленка ја издигнувам, а воспитувам. Гледаш како за тебе мангупче ја давам. Она какви очи има племени тоа кога ќе те погледне. Што говориш ти, бе? Јас мангуп. Ба мангуп си. Јас сум поет, бе, ти многу ретко доаѓаш пред кооперацијата да видиш јас кога читам тамо поезија пред сите, пред цело село кога се собира. И ми таа песната што е Дек си мурела да те бацам, таа е за неа напишана, това е романтика, това е романтизам чист, бе. Јас што сум заљубен, три дена не можам, главата ќе ми пукне од благосостојба, разбираш. Не сум спан. Еми, гледаш оти си мангуп. Гледаш оти си мангуп, ти поетска душа, дека можеш ти со неа да излезеш на крај. Баш ка Мери ти ја давам, она млада, дека ќе живеете, бе, од што ќе се храните? Море, што е битно дека ќе живееме, кога е љубовта бескрајна, уопште не е битно дека ќе живееш, разбираш. Ако треба у колиба ќе живееме, у штала ќе живееме ако треба. Што има врска? Кога сакаме, разбираш. И баш кога те гледам тебе, ај, нека да ти кажам, и од различни партии сте, не може Мери да ти ја давам така. Блажо, што има врска од различни партии? Она млада, сега е подмладок на партија, може ќе се предомисли. Што има врска тоа? Море, знаеш колку ја сакам, бе. Таков зет како мене не наваѓаш, бе. Мери не ми е за давање. Ако сакаш тоа е, ти кажах сега, да не ќе си го расипуваме другарството, зима сестра ако сакаш, ако не. Добро, шом си решил така, Блажо, добро разбираш. Само слушај, да те замолам нешто. Што ме избламира, избламира ме. Може ли да слевнеме до доле, да се видам со неа, барем поклона да ѝ го давам за веридба што ѝ купих, едно ланче ѝ купих. Блажо, јас ти кажувам, многу голема грешка правиш. Многу голема. Гледај, види, бе, какви очи има. Види, бе, как ме гледа, бе. Гледај как ме гледа, бе, разбира. Сите ги гледа она така сега, шо ти е на тебе? Това е за тебе, Мери. Немој да ѝ даваш цвеќе, уште не е главното јадење јадено тука, ти цвеќе ќе ѝ даваш. Оти се правиш таков, разбираш, и ланче ѝ купих за веридба, бе. Ти, ако си стварно заљубен, треба да знаеш. Нели гледаш оти она више има ланче тука? Од мајка ѝ шо е. Ајде, бега од тука, ајде. Манијак ни еден. Ух, сите, ајде од тука. Оди, мори Мери, оди. За два дена пак ќе дојдам на веридба, ако не ми ја даваш, бегалка ќе ти ја земам, јас ти кажувам. Мрш бе, сиктер од тука, манијачиште ни едно. Оди, мори Мери. Шо си се нашлапа ти овие тука? К15!